Почитувани, владата на Мицкоски призна дека нема пари ниту за организирање референдум на кој граѓаните треба сами да одлучат за својата иднина. Пари има само за криминалната група на ВМРО и нивните криминални тендери. Нема пари за граѓаните, нема за повисоки плати, нема за минимална плата од 600 евра, нема пари за мерки, нема пари за субвенции за земјоделците. Нема ниту за референдум на кој граѓаните треба да одлучат за својата судбина, за иднината на своите семејства, за иднината на своите деца. За Мицкоски и криминалната група околу него, само граѓаните треба да ја платат цената. Затоа Мицкоски вели, ќе ја платиме цената. Нема Мицкоски да плати. Нема неговите министри и функционери со бугарски пасоши во джебовите да платат. Цената ја плаќаат граѓаните. Ја плаќаат семејствата, ја плаќаат младите. 2 години Мицкоски и ВМРО се на власт и се е полошо. Платите стагнират, цените дивеат, а народот едва и врзува крај со крај. Луѓето се борат да преживеат, а младите се повеќе ја гледаат иднината надвор од Македонија. Мицкоски и ВМРО лажеа за се, а лажат и денеска. Лажеа дека ќе го вратат името, лажеа дека Преспанскиот договор е предавство, лажеа дека се загрозени јазикот, културата и македонскиот идентитет. Сега повторно лажат дека Европа го загрозува македонскиот идентитет. Не. Единствено што е навистина загрозено е иднината на нашите деца со криминалните политики на Мицкоски. Тој и неговата банда не сакаат Европска унија затоа што во Европа има правда, има институции и има одговорност за криминал и корупција. Затоа не држат како заложници цел народ. Ние во СДСМ не го прифаќаме тоа. Јас како мајка на 2 деца не можам да го прифатам тоа. Не можам мирно да гледам како се повеќе родители ги испраќаат своите деца на аеродроми со солзи во очите, затоа што овде повеќе не гледаат иднина за нив. Не сакам моите деца утре да растат со чувството дека единствен начин да имаат нормален живот е да ја напуштат својата татковина. Сакам моите деца да живеат тука. Сакам да учат тука, да создаваат семејства тука, да веруваат дека можат да успеат во својата држава и да придонесуваат во својата држава. Референдумот, почитувани, не е политичко прашање, туку прашање за нашите семејства, за нашите деца и за иднината на Македонија. Граѓаните сами треба да одлучат дали се подготвени тие, нивните семејства и нивните деца да ја плаќаат цената на погрешните политики на Мицкоски. Ние не сакаме да ја плаќаме цената. Ние сакаме иднина европска. Распишете референдум. Граѓаните да одлучат.